Ридот Балтепе распукува и се повеќе земја се спушта кон градот затоа што во минатото локалната власт дозволуваше да се градат објекти на местата каде постоја само лозја или бавчи. Овој аларм доаѓа од жителите на населбата Колтук, кои први ги чувствуваат последиците. При секој поголем дожд, наноси од земја и песок се спуштаат кон куќите. Тие веќе мака мачат со новонастанатите проблеми. Атмосферската канализација е преполна со земја и при дожд водата си тече по улиците и завршува во нивните домови. Еве шахтеве се затворени. Водата место да иде по канализација, иде од озгора водата. Се преплија тамо, преплија вамо. Со шахтите то земјата е сега. Инако си идеше водата. Нормално си течеше. Сега овдека тече водава, тече, а вамо на овие шахта гледам капка не тече. Значи таа вода гине, тоне од долната страна. Влага ке вас во куќа? И нас, во куќата. Ете белки они дојдоа да вида визбата како ни е пукната. Наносите од кал, песок и вода, освен што ги поплавуваат овие улици што инаку се наоѓаат на угорнини, ја уништуваат и калдрмата. Па поради тоа како да нема улици низ ова маало. Калдрмата е растурена и повеќе има дупки отколку што има коловоз. Тешко е и за возилата и за пешаците. Прво и основно улицеве се пропаднати за никаде, ископани често пати, еве сега дождовите кога и беа, се ископајат комплетно коцката, на многу места се ископа, горе некој што копа целокупно дождот, водата што донесе кал и песок, го донесе овде, нешто самиот народ чистеше овдека, нешто остана. Овој предел го поминуваат многу возила од планинските села Селце, Вејце и Лавце, па и тие се соочуваат со оштетување на автомобилите. Више плаќаме за поправка него што кошта ауто. На Ридот Балтепе со години наназад се градат дури и повеќе катници, а на неколку места се појавува и ерозија.